Двајца мртви. Ова е епилогот од љубовната драма која вчера околу 19 часот се одвивала во куќа на улицата Александар Македонски број 5 во Кочани. 42-годишен скопјанец ја застрелал својата 24-годишна пријателка, а потоа се самоубил. Според неофицијални информации, двајцата претходно биле во љубовна врска, а расправијата која резултирала со смрт настанала поради изневера. Девојката во куќата живеела како подстанарка. Мртвите тела во лежечка положба со прострелни рани во главата ги пронашол нејзиниот цимер. Од полицијата информираат дека при увидот на лице место се пронајдени две безживотни тела со траги од крв и прострелни рани во главата. До телото се пронајдени четири чаури и автоматска пушка, за која се претпоставува дека е извршено убиството и самоубиството. Телата се дадени на обдукција, а со понатамошната истрага треба да се утврдат причините за немилиот настан.